Цивил Медија. Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Повеќе од 23 години по ред сум на служба на граѓаните и општеството, не само од нашата држава, него и пошироко. Со најголема чест и посветеност, често не сум се поштедил ни моето семејство, за да им излезам на пресрет на граѓаните, и ова го знаат сите тие што ме познаваат. На жалост, мојот искрен обид да им помогнам на пациентите се претвори на стапица за непостоеќи спектакл за медиумите, се со цел да ја оштетат мојата професионална фигура и професија. Во постојаните барања на пациентот, за кого станува збор, во загради, јас го информирам дека интервенцијата за странски граѓани, странски пациенти, кај нас, кој не е осигуран во нашата држава, е приватна, и ги информирам дека можниот износ на интервенцијата, по негово прашање колку би коштало по пакети. Токму овие пациенти, во загради уште еднаш, постојано, како што се гледа, се обидуваат да приредат стапица против мене во било која форма. Посветеноста, професионалноста, искреноста и скромноста наспроти медиумското дивеење и жед за спектакл, било и непостоечки, не можат да надвладаат, како што се гледа и во синоќешната и денешната медиумска хистерија. Секој мој граѓанин, секој граѓанин од Република Албанија кому сум му служил, секој пациент и секој мој соработник јасно знае дека ова е стапица, е намерна, се со цел да ја наштети на мојата лична и професионална и фамилиарна фигура. Нема да дозволам цели овие 23 години инвестиции во професионалноста и во фамилиарниот кредибилитет да биде нарушен на ваква намерна стапица. Бомбастички, со лажни наслови, кои што не се ништо реални, како што може да се види и во самата видеоснимка. Во својство на заменик министер за здравство имав посебна чест да им служам на граѓаните на Република Северна Македонија за година и пол дена, и ова работа сум ја вршел со голема посветеност и апсолутна чесност. Ова кредибилност, изградена со години, и персонална, и фамилиарна, и општествена, но и професионална, нема да дозволам да биде ризикувана од политичка пропаганда и сум убеден во мојата правда и во моите фамилиарни, етички и професионални вредности. Ве известувам дека донесов одлука да се повлечам од функцијата заменик министер за здравство и да ја расчистам оваа импонирана дамка од стапица против мене лично и мојата професија. Јас ќе продолжам и понатаму да им служам на граѓаните на нашата земја и пошироко. И тоа ќе го направам со иста искреност, скромност и посветеност. Ви благодарам. Zoti Musa, ja vlen 23 vjet investim që me shku poshtë për 50 euro? Цивил Медија.